хубава привилегија, што кој ги нуди Универзитетот Гоце Делчев и со така и музичката академија. Со самото запишување на нашите студенти на музичката академија во Општата наука, те се стекнуваат со електронска пошта, имаат електронски индекс, каде што во секое време од денонокијето можат да пристапат и да се ги следат своите активности, како внесување за колоквиуми, предавања, вежби, оценки и така натаму. Тука е електронската пошта, ја споменав, електронската библиотека, каде што се достапни сите можни ресурси, не само од делот на музичката литература, туку и воопшто се што би можел еден студент да го интересира. Тие алатки се користат континуирано, дури и оние студенти кои ќе завршат, а во поново време и студентите од втор циклус исто така користат сите тие привилегии. Би кажал збор 2 и за активностите кои ги имаат овие студенти, односно нашите студенти на музичката академија, па макар и во ова време на нели светска здравствена криза, се обидуваме, се трудиме да колку што може да бидеме активни. Да, само се извинувам. Да бидеме активни е деновиве. Деканот на музичката академија, професорот Антонио Питановски, заминува во Црна Гора, во Подгорица, каде што подготовка е големиот настан кој е посветен на светскиот ден на джезот, каде што студенти од музичката академија заедно со студенти од други музички школи и академии од Балканот прават еден голем оркестар, джез оркестар, а нашиот декан професор Скитановски ќе биде диригент на истиот, така што се трудиме максимално колку што можеме и во овој период на пандемија да се организираат некои онлайн концерти, да се прават конференции, да се прават работилници, семинари и така натаму. Би сакал да ги поздравам сите учесници овде кои се од областта на музиката, учениците од Средното музичко училиште, Сергеј Михалов Оштип, учениците од Илија Николски Лој од Скопје и секако учениците од Битолското Средно музичко училиште, доколку ги има, се надевам дека се тука. На располагање сме сите професорите, општо целиот наставен кадар за секакви консултации. И сега, доколку има некој некакво прашање, слободно може да постави во да ги искористи овие средби. Јас би сакал само да кажам накратко некои прашања во изминатиот период кои ми се поставувани мене лично како продекан. Би сакал да дадам на објаснување едно кратко образложение. Имаше стигнато прашање дали може да се студира паралелно на две студиски програми на музичката академија. За жал, на музичката академија не може да се студира паралелно за тоа што има само редовни студии, нема воредни студии, а по законот кажува дека мора да има воредни и редовни студии. А уште едно прашање беше поставено од средношколец, дали може да се направат некои консултации со професорите и наставниците од музичката академија. Кажувам дека и јас како продекан и воопшто целиот наставен кадар и деканот стои на располагање во секое време, може да бидат контактирани. Моментално сега се работи и на музичката академија се работи онлайн, но тоа не представува проблем да се направи средба и да се биде во некаков вид на комуникација. Секако тоа се консултации кои не се наплаќаат, тоа се бесплатни консултации, а ќе помогнат во понатамошното развивање и информирање на сите идни студенти кои планираат да се запишат нели во ова 2021-2022 година. Тоа било од мене, не би должел повеќе. Оставам збор на другите, доколку има некои се разбере некои прашања, слободно може да поставите. Вред, ви благодарам. Ви благодарам, продекане. Тоа беше нели едно кратко излагање, имавте можност да видите едно видео кое што се уште гледам дека оди, тоа се делови, да речам, од активности кои што
ги прави музичката академија, ни за концерти, предпоставам дека ако сте од Штип, може би сте виделе дека на делови од градот музичката академија има понекош отворени концерти. Може би сега поради пандемијата тие сите тие активности се малку забавени, меѓутоа нели сите активности генерално воопшто се забавени во целиот свет. Јас само да потсетам дека вие како учесници во овој отворен ден имате можност да поставувате прашања и слободно поставувате некакво прашање ако имате нешто што било што ви е нејасно е поврзано со овие три уметнички академии. Воедно јас во чат ќе ги споделам еве сега сите оние корисни линкови кои што ви можело да ви бидат, а тоа се социјалните мрежи на универзитетот и на универзитетското радио, каде што преку кој што ние поставуваме многу информации, официјалниот портал на Универзитет Гоце Делчев, Viber групата на Универзитет Гоце Делчев, значи од неодамна имаме една Viber заедница преку која што комуницираме со нашите студенти и со целата наша заедница, сите оние кои што се заинтересирани нешто за угода да слушнат. Лайв порталот за вести, Инстаграм профилите на универзитети, на Универзитетот Гоце Делчев и на Универзитетското радио и YouTube каналот на Универзитет Гоце Делчев, каде што преку YouTube видеа имате можност да видите дел од активностите, вклучително и на овие академии. Официјалниот сајт на Универзитетското радио преку кој што можете да го слушате Угада FM. Океј. Продолжуваме понатаму, ја само ќе го замолам продеканот на музичката академија да ја прекине презентацијата или евентуално да ја догледаме, не знам кој е планот. Меѓутоа мислам дека доволно јасно е. Можеме да продолжиме понатаму. Продолжуваме со ликовната академија или презентацијата на ликовната академија која што ќе има професорот Слободан Лошевски. Професоре, повелете. Благодарам. Прво да се представам, јас сум Слободан Милошевски, одреден професор на Ликовната академија од областта на верството и верските техники. Имам таа чест денеска да ја презентирам нашата академија пред, да речем така, нашите можеби идни студенти кои би се запишали и би дошли да се усовршуваат и ги развиваат своите способности за ликовно изразување во нашата академија. За нив сакам да кажам дека ако имаат предиспозиции кон визуелните уметности, ако имаат желба и ако имаат талент, ликовната академија е вистинското место за нив. Бидејќи сакам да истакнам исто така дека имаме кадар кој несебично ќе ги пренесе своите знаења на студентите и кадар кој секогаш ќе биде за нив тука достапен да ги коригира и да ги насочи во вистинскиот план, во вистинската насока за нивното понатамошно градење и усвршување во областта на ликовните уметности. Во зависност од тоа на која насока би се определили. Сега да почнеме со кратката презентација која спремивме во врска со студирањето на нашата ликовна академија. Како што кажав, Ликовната академија сакам да им даде едно добро дојде на сите оние кои сакаат да се насочат кон полето на ликовните уметности и сакаме да дадеме се од себе за остварување на вашите понатамошни планови во оваа област. Исто така сакаме да ја представиме работната атмосфера во нашите ателиња, односно тоа се ателињата на двете студиски програми кои моментално ние ги реализираме кај нас. Ателињата, како што можеме да го видиме овој слайд, ова е ателијето
на студентите на класично сликарство, каде тие секојдневно ги исполнуваат своите работни задачи, се слободни да го користат овој работен, нивни работен простор и надвор од часовите, односно можат да дојдат и да си слободно да си работат, односно секако сакам да кажам дека тука ја имаат и себичната помош од наставниот кадар кој е тука за нив во секое време. Наследниот слайд можеме да видиме работната атмосфера во ателината за вајарство. На сликава гледаме дека студентите работат на портрет според GIF модел. Можам да кажам дека работата кај нас е индивидуална со секој студент различно и ние се трудиме да посветиме внимание оно колку што е потребно за да се развива неговата индивидуалност во своето ликовно изразување. Концептот на ликовната академија е 4 годишни академски студии, артикулирани се во 2 студиски програми, тоа е класичното сликарство, како што кажавме, и вајарството. Исто така можеме да се пофалиме дека од оваа година студентите ќе имаат можност за да се запишат и на втор циклус на студии, а тоа ќе бидат студиите за сликарство од втор циклус. Приемниот испит на нашата академија е сочинет од приемен испит кој се организира во 3 дена, на кои студентите имаат една проверка на нивните знаења од цртањето, сликањето и вајањето во зависност од која, тие се различни во зависност од која студиска програма, во која на која студиска програма е заинтересиран студентот да се запише. Меѓутоа, не е нешто што е премногу тешко или нешто што е премногу захтевно. Ние тука ги бараме основните познавања и оценуваме степенот на кој студентот е во моментот подготвен за да пристапи кон студирањето на првата година во студија. Начинот на студирањето на Ликовна академија Гоце Делчев Штип е во систем на студирање кој систем на студирање 4+1 кој е имплементиран на сите студиски програми. Студиската програма класично сликарство како своја цел нуди наставниот кадар да го подобрува или оформува класичниот израз кај студентите, а истовремено студентите да се запознаат или да ги научат техниките на изразување во ова класично сликарство. Студиската програма на вајарство овозможува наставниот кадар да го оформува и подобрува ликовниот израз секако во структурата низ современи начини на представување. Исто така, студентите може да се запознаат со ликовни материјали и техники кои се користат во современата и во класичната структура. И секако со процесот на обликување и креирање на скулпторското дело, кој секако е сложен. Работата на Ликовната академија, како што кажавме претходно, е втемелена на креативност, негување и развивање на индивидуалноста, што е многу битна за секој ликовен уметник во сите области. Ја зголемува естетската вредност на секој студент, ја проширува неговиот диазепам на размислување во врска со
ликовната уметност. Го подобрува неговиот ликовен стил. Со тоа студентите можат по завршувањето на студиите самостојно да се представуваат со нивните препознатливи во нивни препознатни стил во како во земјата, така и во странство на различни ликовни манифестации, изложби, симпозиуми и друго. Можеме да кажеме дека во секоја држава, модерна држава, неизбежно е да се има ликовна академија, која секако ќе го подкрева академското и естетското ниво на знањето кај граѓаните. Основна карактеристика на студирањето на ликовната академија е истражувањето низ визуелните уметности, но секако подкрепено со теорија на хуманистичките науки. Ова го кажувам од причина што студентите секако мора да ја, освен практичната настава, мора да се оспособуваат и во теоријата на како на ликовните, најбитно на ликовните уметности, за да можат понатамошно во животот да се надоградуваат, односно да ги самостојно да ги зголемуваат своите знаења во оваа област. Целиот процес на студирањето е индивидуална активност на студентот. Студентите работат секако во мали групи, за да имаат од проста причина да имаат можност да самостојно се изразат во тоа што го работат. Професорот е главен креатор на принципот и програмата кој е застапен на ликовната академија и по кој студентите учат или се надоградуваат или го стекнуваат знањето за ликовната уметност. Знаете, ако другите области може да се учат, уметноста, односно најмногу ликовната уметност, се стекнува со текот на студирањето, се стекнува со контактите со професорите, но се стекнува и со контактите на нашите, на колегите студенти, кои творат заедно со вас, со кои ги делиме, ги споделуваме и ги надоградуваме нашите идеи како би биле подобри во она што сакаме да го изразиме. Така да овој начин на студирање овозможува максимална посветеност на професорот во градење на ликовниот израз кај студентите. Наставните содржини на нашата академија се темелат на европските искуства од ваков тип на специфични студии и не се разликува многу од студиите на други академии во соседството или пошироко во светот. Но можеме да кажеме дека на нашата ликовна академија се застапени и тенденции и визуелна култура од овие простори преку специфични предмети кои се застапени во програмата на студирањето. Нашата академија секако е во млада академија, таа постои 8 години и таа е во процес на еволација. Се воведуваат нови работи како кои се карактеристични за посебната цивилизацијска нота која ги воведува студентите во креативен порив во секоја димензија од животот и уметноста. Е сега тука треба да споменеме една многу битен настан во животот на нашата ликовна академија, а тоа е изложбата на студентите која се одржува секогаш на крајот од студиската година. На оваа ликовна изложба студентите се представуваат со работите кои ги изработиле во текот на таа студиска година,
и на неја учествуваат студенти од прва до четврта година. Нормално дека на овие изложби ги представуваме најдобрите дела кои студентите ги направиле во текот на годината. И представува едно огледало на заедничката работа и заедничкиот труд кој наставниците заедно со студентите успеале да го остварат. Со тоа ние секако им даваме и посветуваме внимание на младите, даваме можност нивните дела да бидат видени од поширок аудиториум и можам да кажам дека овие ликовни изложби секогаш се широко посетени од луѓето кои се интересираат за ликовната уметност во Штип, а и можам да кажам дека тоа е некаква пракса да студентите ја организираат својата публика. Секоја година е тоа некако подобро организирано, повеќе публика имаме. Не само од Штип, туку и од околните градови идат луѓе кои се заинтересирани за ликовни изложби и вакви манифестации. Сега наредно ќе покажеме неколку слайдови од тоа каква е атмосферата на нашите представувања кои се организираат. Секако соработуваме и со музичката академија, така да на овие изложби имаме и музички перформанси кои ја забавуваат, односно ја и исто така и ја привлекуваат публиката. И да представиме неколку дела од студентите кои ги изведуваат во текот на студирањето по нивните предмети. Ова е од студиската програма сликарство. Акт кој го задолжително го работат двете студиски програми. Секогаш актот и се работи според жив модел. Тоа е исто и на студиската програма сликарство и на студиската програма вајарство. Исто така на студиската програма вајарство се работи портрет и акт исто така според жив модел кој студентите доста успешно доста се успешни во нивните изразувања. И исто така можам да кажам дека професорите односно ликовната академија секогаш на студентите им овозможува да покрај ова ликовна изложба која се случува на крајот годината да учествуваат и на повеќе манифестации. Исто така и на повеќе други изложби кои ликовната академија ги организира во некаква соработка со други културни институции, галерии, музеи во нашата држава, на кои студентите можне успешно досега се представуваат и имаме голем интерес за од нивна страна за представувања, за вакви нивни представувања. И за крај може да кажеме дека со развивањето на креативноста и индивидуалноста на студентите кои студираат кај нас, дипломиран ликовен уметник од областта на класичното сликарство или војарството, по завршувањето на 4-годишните студии, ќе може многу успешно да се вклучи во сите сегменти на општествениот и уметнички живот, како што се настани,
научни и уметнички установи, јавниот простор и јавниот и приватен сектор. И за крај сакам да кажам дека е многу голема привилегија, односно задоволство да се биде професор на ликовната академија, а исто така мислам дека е големо задоволство и да се биде студент на ликовната академија, бидејќи ние имаме еден, како да кажам, опуштен однос со студентите, со тоа што ги стимулираме да творат не само за време на часовите, туку тоа нивна креативна работа да се одвива и надвор од просторите на факултетот, како тие би го стекнале, односно надоградиле се она што им фали за да бидат најдобри во представувањето, односно во нивната креативност и изразување во ликовната област во која се определили. Ви благодарам на сите што ми дадовте ваква прилика и би сакал да, ако има некакви прашања, да поставите. Да, ви благодарам, професор. Гледам дека има веќе некои прашања кои што сакаат да постават студентите. Христијан Јолевски, гледам дека има кренато рака. Христијан, сакаш да поставиш некоја прашање или? Да, добар ден. Јас сум Христијан Јолевски, учам во Државното музичко училиште од Битола. И сакав да прашам, заинтересиран сум за учење во Универзитетот Гоце Делчев Штип за музичката академија. Сакав да прашам кога се уписите и дали би можело со некој од професорите да ги замолам да ми го видат материјалот и да ми кажат некои подобри идеи за да можам некои работи да ги свирам подобро, да направам, зашто сега онлайн вака како што сме, многу е поинако од тоа што бевме со физичко присуство, и дали би можело со некој од професорите да исконтактирам, да ме слушне, да види што како некои работи ја подобриме дури до уписите, дали би можело? Ти ве молам. Да, ти благодарам за прашањето и јас ќе го замолам професорот Ангеле Михајловски да си го зачува ова прашање. Прво да дадеме предност на целата презентација, значи да дадеме можност и на Филмската академија и подоцна на крајот од презентацијата, да кажам, после завршувањето на презентацијата на Филмската академија, ќе одговараме на вашите прашања. Христијан, ти благодарам, многу добро прашање во секој случај. И ќе го замолам, нели, професорот Михайловски воено да си го забележи ова прашање за подоцна да биде адресирано од тебе. Ти благодарам. Океј, одиме со последната презентација за денес. Тоа е Филмската академија, деканката на Филмската академија, професор доктор Рисима Рисимкин, која што предпоставувам дека ќе зборува повеќе за катедрата за танц, заради тоа што, нели, таа е катедрата која што запишува студенти годинава. Ке го заменам само професорот Слово Милошевски, да, ако има можност да ја прекине презентацијата, за да можеме да продолжиме понатаму. Професор Рисимкин, повелете. Ке го заменам само да го одмутирате микрофонот, професорке. Да, се извинувам. Да, добро. Значи, да ги поздравам сите присутни и сите заинтересирани студенти. Како што ме најавивте, Рисима Рисимкин, кореограф, инаку и сега декан на Филмската академија на Универзитетот Гоце Делчев. Оно што е важно да се каже во овој момент е дека оваа програма на која што ние работиме е буквално увезена од Холандија во соработка со Универзитетот Кодарц и Ротердамската танцова академија. Некаде околу 2010-та започна примената на оваа едукативна програма кај нас. Од 2017-та ние сме на Универзитетот Гоце Делчев,
што овозможи пристап на поголем број на студенти на академијата, која што работи, значи, според болонскиот принцип, имаме 3 години до дипломски студии, а веќе од следнава сезона, од октомври, ќе започнат и мастер програмите за кореографија и за танцова педагогија и методологија, тоест танцова едукација. Во моментов студентите можат да бираат, значи има македонски програми, има англиски програми за додипломските студии. Интензивно се работи, ќе кажам дека пред се ние работиме во Скопје и на наше големо задоволство е веќе го подготвуваме новиот простор за академијата, тоа е за катедрата за современ танц, тоа е во домот на армија, на АРМ во Скопје и некаде во средината на мај ќе направиме еден отворен ден во кој што сите студенти кои што сакаат да дојдат ќе можат, нели, да го погледаат и просторот во кој што ќе можат да работат понатаму. Програмата е исклучително интензивна. Се работи од понеделник до петок меѓу 10 и најкасно 5 часот, би кажала, со тоа што сите студенти имаат можност да се вклучат во праксата на Скопје танцовиот театар и со тоа да се здобијат и со практични знаења кои што се извонредно важни во однос на совладувањето на современите танцови техники. Нашите студенти во изминативе години има можност, значи, да патуваат во странство со овие програми и продукции кои што се на врвно професионално ниво, би кажала, пред се. Значи, имавме настапи во кои што учествува и студентите на Универзитетот Гоце Делчев во Нью Йорк, во Кина, во Пекинг, во Холандија, во Хаг, така да навистина едно огромно искуство може да стекнат и одлични знаења. Од оваа година, како што кажав, нели, ке имаме и мастер програми за кореографија и за едукација од областта на танцот. И во таа програма планираме, кој што исто ке биде на англиски јазик, планираме, значи, еден креативен центар да отвориме во кој што ќе можат студентите да се запознаат со наши еминентни уметници од различни сфери, со што ќе се збогати нивното уметничко, да кажам, действување. Значи, програмите за мастер студии имаме програми од една година и двогодишни студии во зависност од предходното, нели, образование кое што го имаат студентите. А сите оние што сакаат да дојдат на додипломски, само би сакала да нагласам дека треба да внимаваат да имаат државна диплома завршено, бидејќи пред неколку години имавме проблем со некои студенти потенцијални, кои што не завршија таква, не полагаат државна матура. Значи, мора да полагаат државна матура за да можат да се вклучат на универзитетот. Отворени сме за сите прашања, доколку има некој што е заинтересиран, повелете, прашајте. Ке ви одговорам со задоволство. Ви благодарам. Деканке, навистина, интересни и корисни презентации. Јас, иако сум дел од универзитетот, дел од овие информации, не сум ги знаел и навистина поттекна интерес дури и кај мене. Мислам дека, навистина, се овие три академии се доста успешни и се гордост на универзитетот, тоа е со сигурност. Ви благодарам уште еднаш. Јас сега ќе предам на делот на прашање. Имаше прво прашање до професорот Ангеле Михаловски од Музичката академија, па потоа и јас имам некои прашања за сите тројца и повторно ќе поканам и самите студенти. Имам уште некои 15 на минути, доколку имате одредени прашања, слободно да ги поставите или во чат, или вака со кревање на рак. Професоре Михаловски, повелете со одговорот на прашањето до вас. Така, му благодарам на Христијан за прашањето. Како и минатата година во услови, нели, на ова ситуација со пандемијата, приемните испити, односно запишувањето на Универзитетот Гоце Делчев се започна уште во средината на јули месец, така ќе биде и оваа година. Со самото завршување, нели, со тие матурски земањето на дипломите, веќе преку електронската апликација која ќе биде достапна на веб страната на УГД, ќе можат студентите онлайн да се пријават. Таму ги има упатствата и за која програма и кој материјал, за која студиска програма треба да се исполни за приемен испит. Да не должам стручно овде пред сите, може да со Христијан да контактираме и на порака и преку Teams, така да детално ќе има објаснување за конкретните студиски програми и за програмата која треба да се изведува. Во однос на консултациите, како што напоменав и предходно,
Значи, возможно е со претходно најавување, со закажување на, на нели соодветен термин кога одговара и на професорот, може да се направат и консултации и дури да се направат и да се смогне сили да се направат и некои онлайн часови кои ќе помогнат нели за за подобро подготвување и спремање на нивото на програмата која треба да се изведе на приемниот испит. Секако ќе биде програмата за изведување ќе биде ќе оди пак со снимки кои ќе бидат испраќани на мејлот на професорите, а потоа ќе бидат коментирани и оценувани, према тоа ќе бидат и бодувани. Исто така сакам да напоменам дека како и секоја година најдобро рангираните нели имаат ослободување од партиципација, така што престише и потреба е секој подобро да се да се спреми како би имал повисок број на, на поени за да нели ја користи таа привилегија за ослободување од партиципација. Благодарам. Во ред, ви благодарам, се надам дека студентот е задоволен со одговорот, доколку има нови повторно ќе кажам дали или во чат или со кривање на, на рака. Еве Лара Крстевска има прашање до вас. Лара, повеќе. Добар ден, сакам да ве прашам про деканот на музичката академија, дали има некаква нова информација во врска со отварање на смерот джез пеење? Благодарам Лара. Студентската програма джез пеење е во фаза на акредитација. Ние силно се надеваме дека до средината на мај некаде, може би до крајот на мај ќе биде акредитирана и се надеваме дека од октомври ќе имаме таа студентска програма. Во најлоша ситуација ќе имаме сигурно од октомври 2022, но да почекаме до средината на, на јуни месец да видиме дали се ќе биде во ред со акредитацијата, со подпишувањето и се разбира почетокот на програмата за джез пеење од октомври. Ќе бидеме во контакт сега. Благодарам. Благодарам на тебе. Океј, фала на, на прашањата, доколку има повторно ќе вклучиме некој од студентите. Јас само имам прашање до тројцата сосема, нели на кратко со оглед на на оваа ситуација која што имаме пандемијата и со оглед на тоа дека уметничките академии најголем дел од нивната настава е практична, па мене ме интересира како, претпоставувам дека и студентите ги интересира, како се одвива наставата сега во овие услови на, на пандемија за секоја од, од академиите засебно, заради тоа што претпоставувам дека секоја од нив има специфики. Ајде да почнеме од обратен редослед, професорката Ресима Ресимкин Првин, па професорот Слободан Милошевски, па професорот Ангели Михайловски. Професорке, како кај вас се одвива наставата танц? Па кај нас во принцип паралелно се одвиваше во изминатава година, значи во еден период, првичниот период кога бевме затворени, минатата година некаде во март, отидовме онлайн, меѓутоа го искористивме, го продолживме на некој начин и работата со студентите во летниот период и тие имаа можност за физичка работа, значи оној момент кога можевме да работиме на отворено. Веќе оваа сезона повеќе, значи, бевме со физичко присуство, ги пратевме сите протоколи кои што се пропишани и, навистина, не имавме воопшто никакво заболување кај ниједен, нити од професорите, нити од танчерите во студиото, сакам да кажам, така да ние одиме на физичко присуство, а кога мора да се оди онлайн, тогаш правиме, значи, комбинирани задачи, работиме дел онлайн, а дел се сретнуваме надвор кога тоа временските услови го дозволуваат и работиме во природа. Така да кај нас можам да кажам дека овој семестар најголемиот период, значи процент на времето кое што работевме, беше со физичко присуство и сметаме дека повторно во мај ќе бидеме со физичко присуство на студентите. Имаме можност сега во новиот простор, имаме и повеќе студија, дури ќе може и со еден студент посебно индивидуално да се работи, така да се смали секој, да речеме, ризик од можни заболувања. Во ред. Ви благодарам. Професор Милошевски, кај вас на Ликовната академија? Па на Ликовната академија секако дека имаме онлайн настава, што за нас има некакви мани, меѓутоа мали и некои предности. Е сега, маните кај мене во војарството, можам да кажам дека се тоа што студентите во домашни услови не можат да изработуваат скулптури
во големина која вие изработувале на, на ликовната академија, дома изработуваат некакви помали дела, но сепак го работат материјалот што треба да го изработат и сметам дека се успешни во тоа што го, што го препрезентираат пред мене. За сликарството тоа не е некаков голем проблем, бидејќи го, го работат истиот формат што го работеле на ликовната академија. Недостасуваат моделите во, во живо кои ги имаме на ликовната академија, така да на онлайн наставата тоа се прави според некакви фотографии. Но да речем некаква предност е што нашите критики ги упатуваме на, на секое дело во, во писмен формат, така да студентите можат попрегледно или поточно да обрнат внимание на тоа што ние им го посочуваме. Знаете, на ликовната академија во текот на студирањето тоа го правиме вербално и може да се случи до, да речеме, некакво, не знам, или мало заборавање на тоа што сме го кажале од страна на студентот, недоработување на тоа што го, што го, што сме го кажале. Вака имаме црно на бело, така да студентот мора да го изработи тоа што сме го кажале. Оред, ви благодарам. Музичката академија, професор Михайловски, ка вас како се одвива сега наставата и предпоставам, имате ли може информации во, во иднина како ќе се одвива? Па, секако, оваа ситуација не оди многу во прилог, особено за интерпретацијските, интерпретацијски дел на, на студиските програми, они кои се изведувачки. Голем дел од теоретските предмети се покриваат комплетно преку Microsoft Teams алатката, која уште од самото прегласување на пандемијата Университетот Гоце Делчев успешно ја, ја почна да ја практикува. И сите теоретски предмети кои се поврзани со теорија, тоа се хармонија, историја на музика, полифонија и така натаму, се покриваат теоретски и тоа оди супер. Во делот на инструментите и интерпретацијскиот дел, не е тоа што треба да биде, нели, по нормални услови, но од друга страна, како што каже и колегата Милошевски, имаме прилика при тие снимки кои ги праќаат студентите детално да ги разгледуваме, детално да работиме и при тоа, нели, она ограничување кое може би го имаме во тие распореди со физичко присуство од 45 минути настава, односно еден час во, во реални услови, сега овде е малку по релаксирано и мислам дека има повеќе простор за елаборирање, за критики, односно за укажување и на тој начин студентите и прифаќаат и имаат после убави задачи за вежбање дома, или се разбира. Проблем е кај оние области каде што се изведуваат камерни состави, каде што постојат камери со стави како што е тоа првото джес ансамбл, но во комуникација со професорите од джес оделот знам дека во овој период таквиот начин на интерпретација го компензираат со еве им даваат некои задачи, ги инспирираат буквално можеби да компонираат сами некои свои делници, па потоа како еден голем предизвик да направат видео каде што повеќе студенти ќе свират во исто време, да тоа изгледа и така малку интересно за како ново искуство за нас како музичка академија. Во ред, ви благодарам. Гледам дека Христијан Јолевски има уште едно прашање. Христијан? Добар ден, извинете. Сакав на професорот Ангеле да го замолам дали би можело да ми пратит телефонски број, затоа што не можам на Teams овдека да се снајдам. Дали би можело? Или имейл, како му одговара повеќе на професорот? Професор? Да. Професор Михайловски? Мислам дека не се слушаме. Меѓутоа, да, мислам дека може да го контактирате преку, преку имейл. Предпоставам дека така, така е била најлесна комуникацијата. angele.mihajlovski@ugd.edu.mk. Да, слободно може да ми пише мејл. Добро. Значи, запиши си Христијан, angele.mihajlovski@ugd.edu.mk.
ќе предпоставам дека тоа е најлесниот и наједноставниот начин на, на комуникација. Доку нема други прашања, аз тука некаде ќе го завршам овој отворен ден. Навистина, мислам дека имавме корисен ден, дека имаше доста информации кои што ги споделивме меѓусебно. Следете ги, како што кажав, другите медиуми кои што се во рамките на универзитетот, социјалните мрежи, каде што поставуваме многу информации. Јас сите линкови ги ставив во чат. Можете да си кликнете, да не заследите на Facebook, на Instagram, за да можете и директна комуникација да стварите со нас. Со овој ден го завршуваме тој серијал на отворени денови кој што ги имаше Универзитет Гоце Делчев. Со кампус 1 завршуваме, со уметничките академии, меѓутоа предпоставувам дека во месеците некаде пред уписите ќе остварим уште еден отворен ден со вас, потенцијалните студенти, така што следете на социјалните мрежи, следете ги веб страниците на универзитетот за да добиете повеќе информации. Уште еднаш ви благодарам на сите за присуството и се надам дека еден ден ќе станете, мислам, оваа година ќе станете дел од Универзитетот Гоце Делчев. Пријатно и до слушање. Благодарим. Пријатно. Благодарам.